Преседаните во македонското европско досие се множат. Единствена константа е партиската диоптрија. Зошто секој го чита само она што му одговара? Има ли Македонија сила да одговори на предизвиците и да ја задржи препораката во јули? Што ќе донесат новите министри во новата влада на Груевски? Добро вечер. Почнаа со работа новите министри и заменици министри во владата на Никола Груевски, предложени од СДСМ, а во меѓувреме на партиската сцена и натаму продолжуваат препокувањата за тоа кој е одговорен за лошите оценки во вчерашниот извештај на Европската комисија, додека еврокомесарот Јоханес Хан уште еднаш ни упати јавна порака преку специјално видео дека Македонија повеќе нема време за чекање. Две теми вечерва во вечерашната топ тема, а мои гости за тоа се Лидија Димова, пратеник на СДСМ и председател на Националниот совет за евроинтеграција. Добро вечер и добре дојдовте. И Иван Величковски, председател на Либералната партија. И мала промена. И мала промена од најавата што имав за емисијата во Дневникот, непосредно пред емисијата и покрај предходниот договор, учеството го откажа председателката на Собраниската комисија за европски прашања Ермира Мехмети. Од ВМРО ДПМН веќе вообичаено не одговараат на сите пораки и покани за учество во овие дебатни емисии. Почнуваме со темата на денот, а тоа се изборот на новите министри. Што од нив очекува премиерот Никола Груевски, а со каков аманет во владата ги испрати лидерот на СДСМ Зоран Заев. Еве ги нивните изјави. Очекувам нивна посветеност и одговорно работење и однесување. Од моментот кога ќе бидат избрани, министрите ја преземаат целокупната законска и политичка одговорност пред сите граѓани на Република Македонија и како личности, и како репрезенти на политичките партии кои што ги предлагаат, и како членови на владата. Очекувам работење согласно закон и етичките и моралните норми, без злоупотреби на министерските функции во партиско политички цели или цели поврзани со изборите. Како премиер, како и досега, ќе продолжам будно да го следам работењето на сите членови на владата, на секој министер, на секој заменик министер, да соработувам со нив за интересот на граѓаните и интересот на државата, но и да реагирам соодветно во случај на прекршување на законите или било што што е несвојствено или недостојно или неодговорно однесување. Учеството во преодната влада на овие луѓе е апсолутно контролна улога за да ја вратиме слободата во нашата земја. А на 24-ти ќе ги вратиме уставните вредности во Македонија, економските вредности за кои што сите се залагаме, а граѓаните во Македонија заслужуваат да ги живеат. Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата партиципираат во новата влада да бидат гарантори на спроведување на законите во Република Македонија. Сите сте сведоци дека во Македонија постојат закони. Во минатите периоди за време на изборите тие не се практицираа во пракса. Затоа сме влезени во оваа преодна влада, на наше барање испорачено уште на 27 април 2014 година, за да ја гарантираме слободно изразената волја на граѓаните. Тоа беа изјавите на премиерот Никола Груевски и на лидерот на СДСМ Зоран Заев. Две спротивни видувања за она што денеска се случи, односно за изборот на министрите и замениците министри и дополнителните заменици министри или она што се нарекува техничка влада. Димова, многу ентузијазам во изјавата на Заев. Вели, ке имаат контролна улога да ја вратат слободата во Република Македонија и да бидат гарантори на почитување на законите.
Не се тоа преголеми очекувања од пет луѓе, од кои двајца се само министри, а пет, а тројца заменици? Така, ама сепак, значи, изјавате малку извадена од контекст. Точно е, значи, се преголеми очекувања ако така е толкувате. Меѓутоа, ако толкувате дека ние изјавате интегрално. Ако толкувате дека ние очекуваме избори да се случат на 24 април, и ако нашето минато искуство ни покажува дека кој било закон, дури и конзензуално да го усогласи со ВМРО-ДПМН, во практика не се спроведува, тогаш таа контролна улога би била токму она за што сте ја зборуваат. Практично спроведувањето на законите, како што и самиот председател Заев испомнува во неговата изјава. Значи, едно е вие да донесете закони, па макар и со консензус, друго е дали така се спроведе. Минатите избори, и предходните, и од бомбите чувме дека се работи за неколку циклуси на избори, не имавме проблем со неспроведувањето на законите. И таа контролна функција, токму таа гледна точка се гледа. Еден висок функционер на ВМРО-ДПМН денеска на социјалните мрежи прокоментира СДСМ од денеска е квази опозиција, алудирајќи на тоа што сте дел од владата. И така ќе биде до 24 април, а потоа ќе се врати повторно во опозиција. Имате коментар? Не знам како коментирал он, меѓутоа јас не се чувствувам како квази опозиција и верувам дека и моите колеги не се чувствуваат како квази опозиција. Нашата функција во оваа власт е една единствена. Да овозможиме на 24 април да се случат избори кои што ќе го земат предвид волјата и мислењето на граѓаните. Значи, таа е единствената цел. Тоа не значи дека ние ќе бидеме помалку критични и ја делиме власта со ВМРО-ДПМН. Апсолутно не значи. Значи, тоа значи дека ние ќе се погрижиме она што е предходно договорено, дека ќе биде спроведено. Ништо повеќе. Величковски, кој е вашиот коментар? Имаше многу оценки од стручници пред се во административната сфера, во функционирањето на државната управа, за кој е ова решение ново. Некој дури го нарекла и хибридно, повеќето се сомничави како сето тоа ќе функционира, особено со тој систем на вето и тежа против тежа. Кој е вашиот коментар? Од прво, како што слушнавме, значи, практично се практикува власт. Власта ја практикува тој што е во власта, односно не е опозиција. Теоретски така би требало да гледаме на нештата. А сега практично имаме власт од 111, некаде 120, таму од 120 претерици. Ако гледаме теоретски. Фактички, јас само се сакам да се навратам на сите оние оптимизми кои што до сега сме ги слушнале милион пати, а тоа беше еден оптимизам кога се носеше предходниот изборен закон, кога се сеќавате пред изборите 2014. Кога ВМРО-ДПМН и СДСМ си честитаа на собраниска говорница, то течеше мет и млеко. За неколку месеци потоа да видиме дека не е така. И вечерва ако гледате овдека, значи имате двајца гости кои откажале со кои треба да се води диалог пред медиумите. Јас искрено речено не знам како може да очекувате да се спроведува договор со луѓе кои што не се спремни да седнат на телевизија да се соочиме, а камо ли поинако. А уште помалку пак разбирам како со нив може да очекувате дека ќе влезете и ќе ги контролирате изборите. Проблемот е во следното и тој добро го знае. Законите се кршат 365 дена во годината, 4 години. Со 3 месеци седење во техничка или концентрациона, како сакате наречете ја влада, нема ништо да се исправи доколку не се навлезе суштински во неколку основни процеси. А тоа нема да биде можно во услови на вако краток период, со вака хибридна, јас би ја нарекол, конституција на владата, која е политичка. Тоа е една од слабостите на пржинскиот договор, што конституираше политичка, а не техничка влада и во која практично опозицијата беше вшмукана. Заради тоа имавме различен пристап и нашиот пристап беше прво оставка на Груевски, после може да се разговара за се. Техниката која е одбра СДСМ беше техника која е одбра и епилогот е овој. Затоа сега многу е побитно, јас би рекол нешто друго. Како да се искористи овој простор за една цел што ли како либерална партија ја поставуваме, а не сум сигурен дека овој период ќе го даде тоа, но да оставиме. Тоа е дека Груевски не е потребно само да замине од премиерската функција, туку потребно е да се направи начинот да се спречи неговото натамошно политичко делување. Тоа што од моментот кога тој ќе даде оставката, тоа не значи дека
завршуваат сите мерки и сите средства со кои што тој ги контролира или го создава системот. А како би го спречели неговото натамошно делување политички? Па во секој случај не се плашам дека не на овој начин со ваков тип само на класично учество, туку и со доследно следење на она што значи сега извештај на Европската комисија. Може да звучи парадоксално и може да звучи чудно, но во овој момент сега четирите партии создадоа една хибридна, еве да ја кажеме, ситуација. Во таа хибридна ситуација треба да ги извлечеме заклучоците од она што е нотирано во извештајот. Но тоа се две основни прашања. Две основни прашања од кои што, па не, тоа извештај сметате дека е резултат на согледана состојба и од изборите наваму, но се однесува особено или на напредокот во 2015, како што би сакале да кажеме, или на стагнирањето во 2015 и на задувањето како што е реално. Но тука имате состојба во која се исцртуваат две клучни точки. А тоа е дека едната е точката на меѓуетничките односи, втората се сите системски слабости кои што се нотирани, на кои што двајца полутехнички, полуполитички, како сака да кажете, министри и тројца заменици не можат сами да парираат, тука е потребна една многу посилна акција. Ке ги разговараме сите овие детали како ќе се реализираат, од што ќе се почнат тие итни приоритети, што, зашто, впрочем, е примарната тема на оваа дебата. Меѓутоа, предпоставувам, Димова има кратка реплика на ова, па ќе се префрлиме потоа на извештите. Значи, да, како кажавме ние дека практично ова трае до да се, само до спроведувањето на регуларни избори. Значи фери и демократски регуларни избори мора да се спроведат. Каже меѓународната заедница дека ќе биде тука, ќе биде напомош колку што нам ни е потребна. Нам не мислам како опозиција, доколку мислам како граѓани на оваа држава. Ќе бидат напомош и ќе испата толку луѓе напомош колку што ние ќе кажеме дека ни требат. Значи имаме меѓународна поддршка за да можеме да постигнеме нешто. Целта на новите избори значи е да се добие легитимитет за да се започне процес на демократизација на оваа држава. Никој не живее во заблуда дека ние до април ќе имаме некоја демократија развиена во државата. Напротив, ние бараме минимумот да се оствари, за да може да се спроведат некаков минимално демократски избори, за да се добие легитимитет за понатаму да почнат реформите и процесот на демократија. Тоа е прва работа. Втора работа, сакам да кажам дека многу е битно граѓанството да свати дека не се работи за симна мурто да се качи курто. Не е тоа целта. Целта во целата ова работа што сега се случува е да се да имаме владење на правото. Значи во тој случај, ако луѓе кои што се затвореници имаат право да и после тоа имаат уставно право да се појават, да бидат бирани и да учествуваат на избори, навистина не гледам, иако може би сваќам од каде доаѓате, не гледам како можете вие на Груевски да му забраните да се пријави и да учествува во некои да учествува во некакви избори. Законот не би дозволува. И тука е принципиелно во прашање. Принципиелност е во прашање. Ако зборуваме дека во државата имаме проблем со владењето на правото, тогаш не можеме ние да сме тие кои што ќе го правиме истото. Така што да, во ред нема да може да учествува доколку не има причина зашто да нема да може да учествува. Ама вака Ева сега бидејќи доаѓаме на системот на реплики и контрареплики. Ајде да го поставиме прашањето малку поинако. Ако за нас е целта да кажеме и да го признаеме тоа јавно дека неговото политичко битисување е основата на креирањето на груевизмот, тоа значи дека опозицијата предводена од СДСМ во принцип можеше поинако да ги води преговорите, бидејќи преговори во воредна ситуација, значи и вореден систем на преговарање, со кој што ќе се спречеше оваа состојба на хибридност. Вака во овој момент, вас ќе ви треба уште многу време да ги дообјасните или сите детали, но во основа, граѓаните, ако сакаме да чувствуваат дека има одговорна и опозиција, таа треба да го преземе и тешкиот дел на товарот. Во овој момент само споделувањето на одговорноста на овој начин, ќе ве потсетам назад, значи на сите снимки кои што вие ги објавувавте и кои што добро беше додека се објавува. Во овој момент кога сите законски решенија се одложени
да стигнат до таму да после 6 месеци бидат применувани. Вие одлагате целокупната постапка и овозможувате политичкото живење на Груевски и неговото влијание да продолжи. Исто како што, реално, ние имаме ситуација во која, еве, вечерва имаме илустрацијата, но вие го имате специјалниот обвинител кој секогаш е подложен на уставна оспорување, секогаш го имате, впрочем, вие видовте дека изместене договорот за специјалниот обвинител, сега имаме два помалку, па беше натагањето со буџет и слично. Значи, поентата на работите е да тие се расчистат пред изборите. А вака останува тоа дека ќе се надеваме на меѓународната заедница, но ќе ве подсетам дека меѓународната заедница ускочи во 2012, во 2013. Не вака. А живееме во 2015 повторно во истите услови. Не се подпираме само на меѓународната заедница. Значи, ние се подпираме на меѓународната заедница. Меѓутоа, исто така, сме свесни за факта дека во изминатиот период граѓаните имае можност да чујат. Да чујат како размислуваат нашите властодржци, слушна како ги ословуваат албанците, кои се индијанци, кои се за овце, ги носат на гласање. Значи, сето тоа граѓанството успеа да го чуе и мислам дека ќе има некакви последици во процесот кога ќе дојде време за да се изгласа. Меѓутоа, сепак, кој било договор да се склучи, независно тоа за кој било договор, мора да има добра волја. Значи, во овај случај се преговараше со добра волја и мора да има, во случајот, ние сме позитивни настроени. Разликата меѓу нас двајца е во тоа што еден сака да верува, а јас не верувам во Дедо Мраз. Не е проблем добрата волја на опозицијата, тогаш, туку е проблем неочекувањето дека ова ВМРО-ДПМН може да ги произведе резултатите кои се потребни на Република Македонија. Заради тоа сметам дека илузорно е да очекуваме дека и 3 и 4000 наблюдувачи, кои ќе бидат на 3 или 4000 избирачки места, ќе седат после и ќе ги пребројуваат гласовите. Или ќе ги спречат списоците што се прават. Не, нема да ги пребројуваат гласовите, меѓутоа има факт. Значи, работата фактите е во наши раци. Фактите го зборуваат вака. Значи, последното извештај на Светска банка е дека 610.000 луѓе, млади, се надворат Македонија. Значи, 610.000 од 2 милиона, дури 2 милиона да сме, која ќе ги извадите, не може 1.800.000 гласа, да не го отвараме делот на пописот, значи, кој што okay, не сакав не да го поставите. Много прашање остана надвор од да дојдеме што до решенија кои што ќе мора да бидат одржливи, а кои, за жал, во овој момент ќе треба малку да причекаме. Ние мислам дека имаме иста цел, со таа разлика што малку попозитивно влегуваме во приказната, се надевам дека граѓанството ќе може да препознае дека сепак не сме толку во безизлезна ситуација. Сега имаме нови задачи и услови кои што се поставени од Македонија вчера од Брисел. Тие непосредно се поврзани и со изборите, но и со условите за изборите. А за нив по кратката пауза за реклами. За Македонија нов преседан од Брисел. По препораката без датум за почеток на преговори на кои чекаме 6 години, сега наместо врачување на седма препорака, условена препорака. И додека трае домашната кавка, кој е одговорен за тоа или за лошите оценки во извештајот, од еврокомесарот Јоханес Хан стигна и посебна видеопорака. Со клучна порака во неа, Македонија нема време за чекање. Да ја слушнеме пред да продолжиме со дебатата. Today, the European Commission adopted its new enlargement strategy and the report on your country. Let me share with you directly the main issues at stake. The year has been a very challenging one. Your country is facing the most serious political crisis in recent years. The crisis deepened further with the publication of the intercepted communications. These revelations confirmed the serious concerns about political interference and high-level corruption, which the EU Commission had signaled in our previous reports. We signaled them again in this year. This summer, your political leaders managed to find compromise to break the impasse with EU support. Since then, the opposition returned to parliament and a special prosecutor was appointed to investigate
the serious issues arising from the intercepted communications. I'm convinced that this agreement is the best way to put an end to the political crisis for once and for all. Today, the main challenge for your leaders is to live up to their commitments by implementing the agreement in good faith and by addressing in full the urgent reform priorities to improve the rule of law in your nation. Your leaders must put the interests of the country and the future of its citizens at the center of their work. The call for calm made by your leaders after the tragic events in Kumanovo this year showed that they are able to overcome the differences when the country's interest is at stake. Political stability and compromise are the only way to improve the rule of law and create prosperity. They are also the only way to keep and advance on your European path. And finally, they are the only way to tackle the unprecedented global migration crisis, which also affects your country. Like other societies across Europe, you have done what you can do to help fellow human beings in distress. I applaud you for these efforts. Rest assured that you will continue to assist you in tackling this challenge. Finally, in the light of the progress made in the implementation of the political agreement reached in June and July, the Commission is in principle prepared to consider extending its recommendation to open accession negotiations with your country. This readiness is strictly conditional on the full implementation of the agreement and the urgent reform priorities. We shall address this issue after the elections, so your country has no time to lose. Тоа беше видеопораката на еврокомесарот Јоханес Хан, такви ги имаше и до граѓаните и политичарите од сите земји од Западниот Балкан и Турција на кои што се однесуваше извештајот. Димова, повторно ќе почнам со вас. Ако ова е преседан, има една константа која сте во прашање извештајте за Македонија, а тоа е дека секоја политичка партија се ги толкува онака како што сака и од нив го зема оно што ја одговара. Предходно, кога бевте во невладиниот сектор, го критикувавте таквиот пристап на партиите. Дали сега од позиција на партиски представник разбирате зошто тоа го прави? Значи, методологијата е сменета. Значи, мора да... Тоа е првата работа што се забележува од годинава, што е многу различно од предходните извештаи. Прво што се случи, прво стратегијата за проширување не е двогодишна како што беше до сега, туку е до 2019-та. Практично до крајот на периодот на оваа комисија. И во рамките на таа стратегија за проширување веќе има мерливи начини како ќе се мери напредокот. И ако добро анализирате стратегијата, ќе видите дека начинот на кој што се аплицира при оценувањето на напредокот во државите ви дава споредливи податоци во целиот регион и многу полесно вие ќе можете... По-конкретизирани се. До лани беа по-воопштени оценките. Тоа е друг... И има еден сега по-јасен двостепен пристап. Значи, не е само двостепениот пристап, тоа и оценувањето е една работа и ако добро го анализирате, мислам дека на мала врата се протнува и регионалниот пристап со тоа. Значи, потребата вие да можете да правите компаративна анализа на целиот регион, а ќе видиме и понатаму зошто тоа е необходно, затоа што и со ИПА двојката веќе се отворат и сектори кои што се битни за целиот регион и кои што се идентични за државите од целиот регион и плюс дополнителните средства кои што ќе се истурат тука практично. Сега се отвора и Western Balkans Investment Framework. Значи, да скратам приказната, ако ги гледате од оваа гледна точка работите, тогаш ние сме во многу подобра ситуација отколку што бевме предходно. Факт е дека оваа комисија е малку по-храбра од колку што беше предходната комисија и превзема чекори кои што до лани беа несватливи да се превземат. Тоа е прво. Во контекст, второ, во контекст на ваква една стратегија. Ке видиме дека, ке видите, ако сакате да зборуваме за стратегијата, ке видите на што е ставен акцентот практично. Ова е прв пат ние во извештајот на Европска Унија, значи во извештајот за напредокот, да немаме дилеми дека и економските параметри не ни се како што треба. Така?
Да, тоа се петте нови точки на кои што ќе биде ставен фокусот, кои што директно ќе се мерат. Значи, ако до предходно беа двете поглавја 23 и 24, сега имаме области. Тие се остануваат, имаме дополнителни области во кои што е додадена економијата. И многу е стеснат простор за манипулација, затоа што на почетокот секое поглавје се кажува колку има напредок и како се оценува тој напредок. Моето прашање беше околу различните толкувања. Вчера СДСМ изрази задоволство дека препораката е задржана. ВМРО-ДПМН и според партиските изјави и според изјавата на премиерот одацо толкување дека Македонија ја доби седмата поръка. Ако се чита, оно што го слушнавме од еврокомесарот сега, а тоа е практично и препораката, произлегува дека едно реално читање упатува на заклучокот дека препораката е одложена до пролетниот извештај, а незиното повторување е условено со тој список на реформи. Дали е ова исправно толкување? Нецелосно. Значи, препораката не е одложена, доколку препораката е условена. Значи, според мене има разлика. Ке беше одложена ако имаше редовен пролетен извештај. Ама бидејќи нема пролетен извештај, овој е условен. Значи, зависно што ќе се случат на тие избори, комисијата ќе се неке направи извештај кој што ќе биде само за изборите и само за Македонија. Зато не е одложена, туку е условена препораката. Тоа е прва работа. Втора работа, ние сме задоволни, затоа што ќе ве подсетам што све се зборуваше во последниот месец дена пред да го добиеме извештајот. Значи, представници на ВМРО-ДПМН постојано зборуваја, дека па и да не добиеме ние препораката, ние сме најпрепорачуваната држава за преговори во Европска Унија, на граѓаните веќе нема да им биде тоа новост, не им е битно веќе дали ќе бидиме, се знае која е причината зашто ние преговараме. Значи, веќе се создаваше атмосфера кај граѓанството, дека не е битна да се има таа препорака. А препораката е битна. И тоа е неоспорен факт. Дека е битна и затоа сме ние задоволни што таа препорака е тука, па макар и условена. Величковски, најава дека ќе има препорака, задржана препорака или веќе... Ние де факто немаме препорака. Или седма препорака де или нема. Ние немаме препорака, имаме најава дека ќе се наврати комисијата на препораката. Тоа ги гледаме работите така малку поупростано, јас би рекол, затоа што во овие емисии треба да зборуваме што се вика и на јазик кој што е разбирлив, затоа што оваа состојба бара граѓаните да се свесни со какви опасности се соочуваа. Значи, кога ќе каже Европскиот комесар дека земјата се соочува со огромни предизвици, тоа значи дека земјата е соочена со такви тешки проблеми и со таков голем ризик, што ние, како политички представници, треба тоа да го соопштиме и јасно да им го кажеме на граѓаните. Не гледам причина за задоволство од ваков извештај, ито дека треба да бидеме триумфалисти во тоа што власта се обидувала да даде сосема поинаква слика. Нормално, антиевропската политика, практично антиевропската реторика, извира од оваа власт веќе со години. И заради тоа мислам дека прерано е изразено задоволството, затоа што де факто ние имаме едно тивко, дипломатско, но многу очигледно, видливо за оние што сакаат да го видат, премолчување на Македонија. А за Македонија сметам дека нема ништо поопасно од тоа да биде премолчена, дури и во ваква ситуација. Мислам дека тоа треба да го најдеме, причината за тоа треба да најдеме во инвестицијата на Европската Унија, во сите напори за постигнувањето на пржинскиот договор. И заради тоа, како после Пржино сите беа триумфалисти, сите прогласуваа успех, така и денеска сите прогласуваат успех од некој сегмент од тоа дали сме добиле препорака, дали е условена, одложена и слично. Заради тоа јас повеќе би инсистирал на навлегување во суштината на европскиот извештај, затоа што на ваков начин ние толкувајќи која партија што сакала да каже, всушност само ќе влеземе во замката во која пржинските партнери практично влегоа. А тоа е минимизирање на штетата, која што им е необходна, заради тоа што премногу отворени прашања сега се поставуваат на влада со специфичен, би рекол, доста ограничен мандат. И од тие причини, сега кога се потребни реални согледувања на состојбите,
врз основа на кој ќе се извади идната политичка агенда, потребно да се идентификуваат клучните прашања. Не е безначајно прашањето околу различните толкувања, бидејќи со самата препорака ние имаме и конкретни услови. Во случајов ние не слушнавме од премиерот годинава прв пат за сите изминати години, не го слушнавме она стандардно дека ова ќе биде наш патокас понатаму во реформите, ќе на акцискиот план, акцискиот план го најави вице-премиерот Бесими. Туку напротив, слушнавме оценка дека е ова став дека ова е политичка оценка, а дека главниот извештај ќе дојде на изборите. И од тука произлегува дилемата, што ќе се случи со овие итни приоритети, ако имаме така спротиставени толкувања на она што ни е кажано или за она со што сме условени. Обидот за подценување на значењето, односно обидот за водење на водата на своја воденица, која што го направи Груевски, е веќе видлив. И ако го забележавте неговото излагање кое што пред малку го дадавте, нели, во собранието, вие забележувате дека сите негови тешки воздишки при сето ова што се случува. Тоа се очигледни сигнали. Но во исто време да не заборавиме дека водењето на политиката во изминатите 8 особено години цело време беше на истата линија и ние цело време имаме одлагање на клучните прашања. На крајот на криштата јас можам да разберам зошто и вечерва немаме ние представник на ДУИ. Овој исти извештај, меѓу другото, ја нотира потребата, односно веќе официјално нотира еден факт на ревизија на рамковниот договор. Тука сега сосема можете ревизија на резултатите, значи односно анализа на резултатите на рамковниот договор. Тоа е преглед, значи прегледот како таков. Да, но прегледот како таков, подсетувам дека за прв пат се јавува веќе официјално на повисоко ниво и во самиот пржински договор, што заедно со фрагилните, ако не се лажам, оценки за меѓуетничките односи, јасно ја дава точката која што е клучна за Македонија, односно проблематичните меѓуетнички односи, односно нивното доведување до специфична точка. И не случајно е компарацијата, ако така сакате сега да зборуваме, што со најтешката политичка криза по 2001. Значи, кризата во Македонија, ваква каква што е политичка, каква што е генерирана практично 10 години. И незините чинители кои што се врамени во пржинскиот договор, практично покажува дека по изборите ние влегуваме во нова фаза, во која не само економските параметри, не само меѓуетничките односи, туку ќе дојдат на површина и прашањата на добрососедските односи. Работите мораме да ги гледаме во очи и да ја соопштиме висината. Ако ми дозволите, затоа што се чувствувам дека ви останав должна, ме прашавте дали позицијата моја од невладин сектор и од политика се променила. Да, променета. И ќе бидам искрена, ќе ви кажам во што е променета. Значи, како представник на невладин сектор, вие имате функција да следите владата, власта пред се, и едноставно да коментирате поднос на владините политики. Значи, таа е вашата функција. Не ве интересира друго. Јас кога практично влего во политика, додека мене Радмила Шекеринска ми понуди да го водам тога Советот за евроинтеграција, и знаете како му убеди? Ме вика, окей, ве слушавме, цело време ве слушавме, што зборувате за евроинтеграцијата, ајде сега дојди направи нешто. Има голема разлика меѓу следење на процес и тогаш да си искрен и да земеш и да направиш нешто. Затоа што кога треба да направиш нешто, тоа значи дека треба да мислиш на повеќе граѓани кои што треба да ја стекнат твојата доверба, дека ти навистина знаеш што зборуваш и дека можеш да преземеш одредени промени. Различна е позицијата, мислам сега сум искрена, од ова поискрено не може да биде. Сосема е различна позицијата кога сте граѓански активист и тогаш ви е дозволено да не мислите на вашиот комшија, ама од позиција на политичка партија која претендира утре да дојде на власт, вие имате обврска тоа што го зборувате. Ракурсот кој работите треба да биде подеднакво објективен и критички без оглед на позиција. Ама таа критика
И таа објективност се одразува на друго место. Се одразува во платформа, се одразува во програма, се одразува во контакти со лица, меѓутоа не можете така анблок сега само да критикувате. Знаеме ние дека не е идеална ситуацијата со ова сега што се случува во моментот во државата. Мора да признаете дека сите сносиме одговорност за ова. Ова не е од вчера, ова е 9 години. Значи, каде бевте вие, господине Величковски? Каде бевте вие, Боби? Вие бевте во Брисел. Каде бевме ние? Ние бевме сите, таму кај што сите им сте вие сега. Одговор. Ама, апсолутно. Значи, сите сносим одговорност. И сега е момент кога треба да им кажеме на граѓаните, окей, сега веќе има некаква волја, имаме некој кој што не поддржува во овие напори, не можеме да бидеме Белорусија на Балканите. Тоа нема. И има некој кој што има храброст да земе и да поведе оваа држава во вистински реформи. А реформите ќе се случат после избори. И тука да немаме дилема. Ние никогаш не сме излегли да кажеме дека до април ние ќе демократизираме државата. Тоа никогаш не сме кажа. Па јас така го разбрав вашиот лидер сега. Ама изгледа... Ова е вовед во демократизација, рече господинот Заев денеска. Ама вовед. А одложен вовед. Вовед. Заедно во демократизација. За вие да поведете процес на демократизација, вие треба прво да добиете легитимитет и да имате легалитет. Че битни работи. Оне може, што... може само една... Само кратко, за да, да се фокусираме, значи, на конкретни прачи. Водењето сметка за легитимитет и легалитет визави власт која што е конституирана на ваков начин, како што слушнавме со полнење купи и слично, извинете, ама е малку пренаивно според мене. Заради тоа инсистирам и заради тоа ги застапувам овие погледи, кои може би изгледаат на прв поглед грубо, може би изгледаат претврдо, но мислам дека се многу прагматични. Не смееме да дозволиме емоцијата да не води. Апсолутно, ама ја лично се збогував со партизаните во 45-та. Оно што... Сепак, мислам, институционалниот момент е многу битен. Оно што постои како предизвик се условите. Значи, услов не се само изборите, туку има и долг список на други прашања, а тоа се така наречените итни реформски приоритети, кои пак произлегуваат од извештајот на Райхард Прибе и кои двете заедно се дел од договорот од Пржин. Која и да е критичка оценка да се прочита во извештајот, било тоа да е состојбата во судството, корупцијата, медиумите, сега администрацијата, сега за прв пат нагласените слабости и во економската сфера. Ако ја исклучиме економијата која за прв пат е ставена во жижата на интересот на комисијата, за сите други прашања кога се даваат препораките се вели она што е наведено во итните реформски приоритети мора да се спроведе. Вие пред малку рековте дека реално време за тоа нема. Е сега што ќе се прави? Ќе се филтрираат работите, ќе се бира од што ќе се почне или како ќе се тера целиот процес натаму? Значи, ако земете да направите добра анализа на препораките на Прибе од целиот извештај, ќе забележите дека тие спаѓаат во, значи тие веќе се испрограмирани во ИПА двојката, во рамките на два сектори, многу битни сектори. Значи, секторот на демократија и фундаментални права и на владењето на правото. Значи, а тоа што ви значи? ИПА двојка почнува од 2014-та, се уште е во процес на програмирање, значи се уште не ги трошиме тие пари, и ќе трае до 2020. Овој процес ќе трае до последно. Овој процес ќе трае дури ако треба во 2019-та ние да станеме членка, мислам нема да станеме членка, меѓутоа сакам да кажам, ево, ќе трае процесот на демократизација на владењето на право. Тоа ќе трае процесот. И господинот Филе рече, се извинувам, господинот Хан рече дека јасно е дека нема да има време се да се заврши. Меѓутоа тука има пет точки. Има владење на правото, така, и судство. И има А, Б, В, Г, Д, С, Д. Лустрацијата е завршена, деполитизација на јавна администрација, изборни реформи, тоа е завршено, дури има и точка 4 е имплементација на препораките од 2013 за настаните од 24 декември
И завршува со петтата точка, слобода на медиот. Значи, мене ми е јасно дека се тоа не може да се заврши, меѓутоа, сепак е дело дона што ќе се очекува да има некаков прогрес. Затоа ве прашувам, од што сметате дека ќе се почне или што е минимумот на кој што од сите овие поставени задачи ќе може да се одговори? Значи, се ако сме искрени, ова што вие го читате, се практично препораките кои што Европската комисија ги изготви. Значи, да. Од извештајот, например. Не се сите, значи, ги зема Европската комисија извештајот, например, и плюс придодаде делови кои што се откладат. Значи, 24 декември не е од пример извештајот. 24 декември е од хладот. Значи, процесите што се одвиваат во Македонија на паралелни патеки, што се одвиваа на паралелни патеки, например, хладот и прибе, се обидуваат они да ги спојат. И затоа ги направија итни, и тие итни препораки точно може да се измери до, со индикатор до која мера се, исполнети, за да може да се оди понатаму. Не знам дали имате шанса да го видите акцискиот план, што го има изготвено Секретаријатот за Европски прашања. Акцискиот план не е јавно објавен, беше, мислам, дека поделен само на тие што беа на преговори. Во ред не е јавно објавен, меѓутоа, мислам, немојте погрешно ме сватите, не викам дека сум задоволна со она што пишува во акцискиот план, меѓутоа, сепак има некакви индикатори до каде може и со кој временски период да се исполнат одене. Тоа е моето прашање. Јас ве прашувам кои се вашите процеки како СДСМ, бидејќи не е тука ни господинот Фатмир Бесими, нито некој од ВМРО ДПМН, да ги прашам ни, бидејќи еве, функционирање, само малку, за да не ја шириме работата, еве да се фокусираме на едно прашање кое што е навистина реално тешко, меѓутоа луѓе во напишат. Функционирање на судството. И вели, во итните реформски приоритети е утврдено што треба земјата се да направи за да се избегне понатамошно назадување. Значи, оценката за судството годинова е дека имаме назадување. Од четворка, од тројка лани паѓа на двојка, ако одиме по таа математика. Во наредната година земјата треба особено да работи, да се деполитизира систем на назначување и унапредување, да се обезбеди целосна поддршка и ресурси за специјален обвинител, да се реформира постоечкиот систем на одговорност и разрешување на судии. И така натаму, и така натаму. Значи, говориме сепак за прецизни задачи и обврски за кои и вие како партија знаете дека нема време да се завршат до април, бидејќи од јануари веќе владата ќе биде ептен технички само фокусирана на изборните прашања, а од друга страна треба да се покаже некаков прогрес. И од тука е дилемата што сега понатаму. Што ќе се почне, што ќе се филтрира, на кој начин ќе се покаже некаков резултат? Значи, самиот кажавте дека веќе подпредседател на влада Бесими кажа дека ќе направи акциски план повторно. Мислам, многу се нервирам кога треба со акциски планови да се занимаваме, ама факт е дека во рамките на тие акциски планови, доколку има индикатори и доколку тие се благовремено споделени со засегнатите страни, под засегнати страни никако не мислам само на СДСМ, туку мислам и на новинарите, на граѓанското општество. Од извештајот годинава гледаме дека и граѓанското општество е многу битен играч во целата приказна и другите политички играчи. Ако благовремено се сподели тоа и се утврди индикатор кој би бил доволен, значи на сите нас не е јасно дека не можете вие да интервенирате во судството до април месец до тоа ниво. Меѓутоа, Брисел тоа ќе го прифати, доколку има согласност од обштеството дека тоа е прифатливо. Сигурно ќе го прифати. Ако одложите, Брисел ќе прифати. Например, ево, во позиционирањето на, поставувањето на политички суди. Пример. Добро, ме фативте баш за судството. Значи, има... Не, бебе, која област сакате да ја разгледаме? Еве, антикорупција, исто така имаме. Еве, лустрација ја завршивме. Не е завршена лустрација, не е завршена лустрација. Завршен. Еве, деполитизација на јавната администрација. Вие имате едно од барањата, кое што се повторува и во извештајот, и во итните препораки, е мораториум на имплементацијата на Законот за трансформација на привременците вработување. Тоа на ВМРО ДПМН не му паѓа на
Ама зато сега имаме, значи, зато имаме сега заменик. Пржино 3 за тоа ќе треба. Пржино 3. И има право на вето. Така. Значи нема да се случуваат тие вработувања. Барем до април месец нема да се случуваат. А министерот ќе каже сега имате. Ма се да не прејудицираме, нема да знаеме што све ќе се случи со министерот, што може да каже, што може овој да направи. Значи по... Дека тоа ако... не е поврзано со избори. Па, тоа се реални не... ситуации и проблеми со кои можеме да се. Како не поврзано со избори, како пишував дека мораториумот е поради партизацијата на јавната администрација и од тие причини практично треба да се замрзнат, да се за трансформирање на работните места да, станува збор. Во постојани, да. Да. Значи станува и поради политизацијата на јавната администрација. И од тука нема дилеми дека треба да се замрзнат. Тоа не е проблемот. Проблемот според мене е дека можеш ти да измислиш мерлив индикатор, можеш. И ако има добра волја, можеш да го ствариш. Проблемот според мене е што ние немаме никаква доверба во ВМРО ДПМНЕ. И тие секогаш ќе измислат нешто, некоја крива дрина, за да му да те надмудрат и да излечат некаква корист од нешто што на крај памет не ти паѓа. Ево ќе ви дадам пример за да биде појасно. Добро, ама еве Европската комисија токму со овој извештај покажа дека повеќе не верува на криви дрини. Ова е извештај најдиректен и по вординки, и по оценки. Ама процес е тоа, Буби. Мислам, како да ви кажам, затоа ќе бидеме по глупата на Европска унија. Зато ние треба да сме внатре, да можеме да гледаме што се случува, благовремено да најавуваме, да ги пренесуваме работите како што треба, нели граѓаните да чујат, да не гледат само Сител и Алсат и не знам и МРТВ. Алфа и МРТВ. Значи не е благовремено, мора да го сватите како процес. Кога тоа ќе го слушат, јас сум сигурна дека граѓаните полекано сигурно ќе се охрабруваат, ќе гледаат што се случува. Ево, ќе ви дадам конкретен пример. Нели во акцискиот план на Бесими пишува дека кампањите, поради ова нели со медиумите, да не се злоупотребуваат медиумите, пишува дека нема веќе да се плаќаат пари на медиуми заради кампањите што се спроведуваат. И на вистина не плаќаат пони повеќе. И како ќе ги, на прашање директно наше, како вие ќе ги финансирате тие кампањи кои што се од типот, не знам, кампања која што е за сосема некој друго прашање, ако веќе не плаќате во медиуми, и они викаат, ќе бидат наречени кампањи од јавен интерес и ќе бидат бесплатно имитувани. Ред. И во меѓувреме што се случува? Министерот, не знам кој, Груевски, повторно се на терен, повторно се чат ленти, взимаат свои луѓе од нивниот пресцентар, снимат прилози, им ги праќат на Сители на нели на МРТВ и ги пуштат и она тоа не го смета дека влијаат на новинарството. Значи тоа е она што не се кира нас меѓутоа фактот дека ти можеш тоа да го пренесеш, да го кажеш отворено. Има можност и отвора можност да ставиш крај на таквото однесување. Ние ако мислете вие дека живееме во заблуда дека денеска ова го кажа комисија и дека Груевски ќе се уплаши ќе престане со однесува онака. Не станува воопшто за заблуда, напротив станува збор за свесност да се да прашањето беше кој од приоритетите ќе биде приоритет. Тоа беше прашање. Може се сагава вака да ја прекинем. Јасно е дека се е приоритет и јасно е дека на овој начин пораката е дека во Македонија е потребно комплетно ресетирање. Тоа е причината за, ако сакаме, за рамката на подписниците на Пржинскиот договор. Бидејќи практично тука се адресираат сите прашања што во мандатите на четирите подписници се почнати и се доведени со стојбите до тука. И сега, ние можеме да се зборуваме нели, примери, едно, друго, акцијски планови и слично. Не е проблем. Цела емисија може да помине во примери и во акцијски планови. Фактички, ова е илустрацијата зошто над 55% од граѓаните не ја препознаваат тековната политичка сцена за одговор на потребните проблеми. Значи, ние мораме да си признаеме дека кај нас далеку се погазени и надминати многу работи кои што сме требале да ги, односно не се надминати, туку не се ни започнати, многу работи кои што не сме ги ни почнале како политички елити, како што сакаат претенциозно некои да викаат. И од тие причини, ние додека се држиме на општите флоскули, ние нема да можеме да влеземе во суштината, да речеме, на владењето на правото. Зошто се употребува владење на правото, а не правна држава?
Бидејќи правната држава подразбира дека супраинституција, на граѓанинот му ги наметнува правилата и односите. Напротив, владењето на правото произлегува од граѓанинот. Да се обидеме ова да го објасниме, нели, поедноставно. И ние мораме да ги зборуваме работите онакви како што се. Додека ние се обидуваме да поставиме прв, втор или трет приоритет, и додека имаме, ако сакате, и некои прикази на немоќ, повеќе им снимале прилози, повеќе ги емитувале. Нашата борба, нашата политичка борба, всушност нема да впружи да даде резултат. Зошто? Затоа што признавањето на потребата од комплетно ресетирање, од повлекување во природните политички норми, до тој момент нема да можеме да се посветиме на вистинските прашања и приоритети. Тие се и тука опишани. Но ако сакаме да зборуваме, ние треба да ги отвориме комплетно прашањата, да речеме на самото организирање на државата, на уставот. Треба, ама тоа треба да го направиме ние, не затоа што некој ни го зборува тоа. Ние, граѓаните на Република Македонија, артикулираните интереси преку точно политичките партии. А за тоа треба да имате легитимитет? А за тоа, ќе извините, ама легитимитетот на Груевски, јас за разлика од вас, не го признавам. Ама кој го... Ама токму затоа зборуваме за избори. И во таа смисла, додека се движиме во рамките на тоа како да бајпасираме нешто, како да премостиме нешто, како што се сите овие премостување во текот на оваа година. Ние нема да можеме суштински да се посветиме на ниту една препорака. Таму има препораки и пораки. Значи, затоа тренавме во толкувањето на изразите. Нели како беше, се соочува со големи предизвици. Предизвици, да. Тоа се проблеми. Со големи тешкоти. Македонија е во фаза на привремена состојба. Тоа е тоа што сака да ни се каже во извештајот. И ние мораме да ја соочиме јавноста со тоа. Мораме да ја соочиме јавноста дека тука ќе ставиме црта. Кој год сака да биде тоа, ние велиме, тука ќе ставиме црта. И во следниот период, од таа црта тренуваме на повторно создавање, односно на обновување. И почнуваме. Владење на право, граѓанско општество, институции, кои што се департизирани, а не деполитизирани. Затоа што политиката е нешто што ја креираат политичките представници. Ама тука мораме да си кажеме. Значи, ќе тргнеме од моментот, нека ни биде еве точка на позиција на пресекување, аферата Маджар Телеком. Да расчистиме дека во еден момент во Македонија се случила обшта корупција на сите политички елити од еден центар. Па не случајно се појави таа афера. И не случајно таа се води таму кај што се води. Ние мораме од тој момент да кажеме, дечки, ова веќе не оди. Заради тоа, ќе успееме после тоа да ги спречиме тендерските коалиции. И ние мораме да го надминеме тендерскиот и етничкиот со граѓанскиот концепт. Тоа се опасностите на кои не предупредува извештајот. И во тоа сите имаат свој удел. При тоа, што мислиме, дека партиите ќе престанат да постојат? Не. Но политичките сили веќе различно ќе се распоредуваат. Впрочем, ако сакаме да гледа... Да, повеле. Да. Не, сакам само да ја фокусираме дискусијата, бидејќи и ова што вие го говорите, бара предуслови. Значи, бара абсолютно една... бара еден нов амбиент. Прашањето е што може да се направи во овие околности, бидејќи тоа е реалната ситуација со која што ние моментно сме соочени. Значи, ги знаеме проблемите, ги знаеме причините, знаеме се и знаеме сега што се бара од нас. И сега сме ние знаеме притиснати. Ние сега го дефинираме тоа. Јас го дефинирам. Ама не се држам до, како се вика, до акцијски планови и слично. Нема зошто да се држиме до акцијски планови кои ги донесувале оние кои што не довеле во оваа ситуација. Тоа е поентата. Ресетирањето не значи рушење на државата, но ресетирањето ќе значи нов почеток. Е сега, како да дојдеме до тој нов почеток? Ако се држиме до она што го предвидел акцијскиот план на Бесими? Не. Ако се држиме до партнерства со партиите на одредени етнички заедници или ако ги постигнуваме партнерствата на етничките заедници. И тоа се прави секој ден и секаде. Ама не со признавање немоќ или со ограничување во одредени тесни рамки. Еве, ако сакате за мене што е приоритет од петте точки, петте приоритети. И немаме право на помалку. Значи, ние можеме да бараме извинувања, можеме да бараме оправдувања.
Ама тоа. Ама треба сепак мора да бидеме реални дека така, за сите да нема реални. Па... Во што да бидеме реални? Во тоа дека ние имаме влада во која де факто времето и истекуваше со секое одложување што се правеше во пржинскиот процес. Па тоа е јасно. На Катица Јанева во моментов и се одземени 2 месеци и 2 специјални обвинители. Еве на новите министри во владата на Груевски. Што е ми одземено? Одземени ми се пола месец или повеќе? Да. И тој го признаваме, го согледуваме и го кажуваме. Ама не може да глумиме дека тоа се среќни. Сите сме среќни и политичкиот процес се движи без проблеми. Ама кој кажа дека сме сите среќни? Веројатно репликата е на вас упатена. Апсолутно никој не спомена дека е некој среќен. Ние само рековме дека со оглед на ситуацијата што е во државата, можеше да биде полошо, ние сме задоволни со препораката што не ја изгубивме. Тоа рековме дека ќе се случи и дека не смееме да губиме надеж дека можеме оваа држава да ја ресетираме. Ако сакате, ево, ќе го потребам и вашиот термин. Точно, ќе се случи ресетирање. Меѓутоа не можеме ние да ресетираме како политичка партија. Е, тука мора е да ресетирањето да започне од еден легитимен процес. И тоа не може да биде една политичка партија, тоа е процес. Господи, и во тој процес мора да учествуваат и други. Не ви реплицирам, мама. Раскажувате, мислам, научна фантастика. Не раскажувам научна фантастика. Тоа така изгледа, меѓутоа не остварливо. Јас не барам мојата легитимност да ја потврди нелегитимен. Ама затоа не владеете, во тоа е разликата. Е, да, вие владеете се согласно. Тука правиме уште една пауза за реклами и продолжуваме со последниот дел од вечерашната дебата. Лидија Димова од Социјалдемократскиот сојуз и претседател на Националниот совет за евроинтеграција и претседателот на Либералната партија Иван Величковски се мои вечерашни гости. Во дилема сум дали да почнам да читам делови од овој извештај, зашто пак ќе завршам на прашањето што да правиме со него. Македонската влада, собранието и надзорните тела не реагирале соодветно на наодите од објавените прислушувани разговори. Прислушуваните разговори открија дека политичкиот систем е подкопан со политички влијанија и корупција. Комисијата утврдува на задување во судскиот систем, слободата на изразување и управување со јавните финанси и фискалната дисциплина. И сега може да продолжи ова политичко препокување. Денеска успеав да избројам само 11. Сообщенија на тема извештајот упатени меѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН околу различни теми. И сега ние посматрачите од страна, кои што не знаеме што се вие сте се договориле во Пржино, кои уште приоритетни закони понатаму ќе бидат разгледувани, бидејќи гледаме дека господинот Муса Џафери и натаму ја тера агендата со прегледот на рамковниот договор. Најавено е дека прашањето за медиумите нема да биде заборавено. Ние, лаиците, кои што го прочитавме овој извештај, ги слушнавме изјавите дека на некои дека тој не чини, на други дека е тоа огледало на државата. Можеме само да си го читаме или да се надеваме дека тој ќе резултира со некоја конкретна акција која што може би нема одеднаш да ги смени на работите, но ќе навести некаков почет. Јас мислам дека веќе имаме конкретна акција. Сега можеме да сме песимисти и оптимисти во однос на тоа што очекуваме од таа конкретна акција, меѓутоа факт е дека значи се што рече Груевски дека нема да направи, направи. Денеска имаме и министри. Значи МВР више нема да биде веќе повеќе нема да биде МВР. Со тоа е некаква гаранција. Сега, дали вие сметате дека тоа е оптимистички и до која ниво ќе произведе промена и дали таа промена е доволна за да се смени власта?
и да имаме фер и демократски избори. Дилемата е дали се тоа оптимално доволни потези за да кажеме дека на 24-ти ќе имаме кредибилни избори. И јас мислам ако реално зборуваме, мислам дека живееме една ова минатава година беше исклучително динамична година на политички план. Може би, реално не се не произведе резултати, зато извештајот е ваков. Секад имаме назадување. А во смисла на државата, нели како, меѓутоа, за граѓаните, тој беше период во кој е период на неизвестност, на преговори. Граѓаните, ако не им беше јасно дека демократијата им е ускратена, сега веќе е различно. Им стана јасно дека парите од касата веќе, од државната каса веќе не се нивни. Многу работи им стана јасно со благодарение на бомбите кои што беа објавени. Ама во исто време им е јасно дека работите треба да почнат да се менуваат. Прашањето е од што, со кои минимум мерки, бидејќи еве констатиравме дека ова овие грандиозни мегаломански барања нема шанса да се адресираат во следниве месеци во обем во кој што ни се зададени. Една од првите работи каде што значи ние се залагаме за транспарентност и затоа не е случајно кога влеговме во собранието меѓу првите закони кои што се обидовме да го протуркаме беше и законот за фискална транспарентност. Јас сум убедена дека нашите министри ќе бидат доволно транспарентни. Значи, ќе ги добиете информациите благовремено од она што ќе се случува во нивните министерства и благовремено ќе бидете информирани што се случува и таму каде што ќе имат увид другите. Јас не можам да ви кажам детали од преговорите и што све е договорено, затоа што лично не учествува во тие преговори. Така што не можам навистина да ви кажам повеќе од ова. Па, добро, со фактот што преговорите ниту беа водени транспарентно, не може да очекуваме дека сега било што ќе биде појасно или дека ќе може да се адресира било кој од конкретните приоритети. И тоа е сосема нормално, како е дојдено до договорот и како договор е направен, последиците ќе ги се гледаат и сега. Но оно што е, да се обидеме да извадиме нешто позитивно од целата работа, прво е навраќањето на економијата. За жал вечерова гледам дека таа како и секогаш во Македонија останата на последно ниво. Не, останата на последно место во нашата значи, дискусија. Во нашава дискусија, да, меѓутоа утре ќе посветиме посебна емисија на таа. Јас сум во оваа емисија така да. Значи тоа не е слабост на водител или слабост на емисија. Тоа е прашање на сетирање на приоритети. Ако вечерва не го отворам тоа прашање, веројатно не би го завршиле. Мислам, не би го ни отвориле воопшто. Поентата е дека прашањето на владењето на правото и прашањето на економијата се меѓусебно поврзани. Значи, ако се сеќавате во октомври 2014, кога го зборувавме за реституција на имотот, ние практично зборувавме за тоа дека по оваа серија што се случува во 2008 навам, ние ќе мораме да се позанимаваме со сериозни процеси врз основа на кои ќе мора да има и конфискации, и законски и затворски казни. Ајде вечерва и тоа да си го кажем. И тоа нема да го најдете во извештај на Европска унија. Тоа можете само да го најдете и да го видите во изјава политичка и преземена одговорност за дадена изјава. И точка. Натаму. Ако ние се обидуваме да вечерва ги дефинираме сите излезни резултати, во тоа нема да успееме. Затоа што излезните резултати во овој момент не може да им бидат јасни на тие што преговарале во Парижино, ни тие што се во влада, ни тупе во Европската комисија. Затоа што тие се оставили на политичкиот капацитет, кој јасно покажа дека во Македонија го надминува капацитетот на сите 4 подписници, а веројатно и многу пошироко на политичката сцена. Значи, ние сме со овој извештај соочени со нашата политичка немоќ да ги утврдиме вистинските проблеми, ги зборувам генерално како општество, и да ги решиме проблемите. И заради тоа, јас и прегез како го зборував да речеме во делот на меѓуетничките односи, гледам тоа така, се запостави, се тргне на страна. Па джабе го тргаме на страна, тоа е реално отворено прашање. Значи, тоа прашање е отворено ако сакате, со необјавувањето, а шпекулирањето на монструм. Со тоа што уште 6 месеци ќе остане, еве тоа прашање отворено. Тоа се прашања кои за сега човечки судбини и луѓе. И сега ние ако сакаме да ресетираме се. Затоа што ако било во кој момент јавноста оцени дека процесот е нетранспарентен, се губи довербата. Оправдано се губи довербата. Еве го тоа е сега.
Сите прашања кои ги поставуваме, имаме одговори. Тоа е дел од Пржинскиот договор, јас не сум бил во тој договор, јас ова не го знам, тоа не го знам. Добро, тогаш, дајте да кажеме кој, во кој момент, кога ќе ги каже тие работи. Извештајот е одлична можност. И јас затоа се враќам на двете точки кои што ни следуваат, особено по изборите, кои беа прва точка во договор. По мене методолошки погрешно, но тоа е тоа. Значи, ние ќе ги имаме прашањата покрај владењето на правото и економијата, кои се тековни и ќе бидеме под дневен притисок да ги решаваме. Ќе треба овде луѓе што ќе кажат, дечки, ќе биде тешко, ама тоа е. И втората работа. Значи, ние без адресирање на меѓуетничките односи, без адресирање на односите меѓу двете етнички заедници, не на партиско-тендерско, туку на граѓанско и лична, на граѓанска и лична основа. И без затварањето на прашањата на добрососедските односи. Вклучително името? Да, ако сакате да зборуваме така, вклучително името. Јасни ви се најавите што ги зборува и како се вика и Гарет што спомена и Нимец. И сега ние што треба се правиме на дека не разбираме. Но јасно е дека тоа прашање, за тоа прашање меѓу другото, ќе треба да се видат политичките кредибилности и ставовите на политичките актери. И ако сакате, за сите прашања веќе не може да нема одговор. Нема прашања кои не заслужуваат одговор. Напротив. Димова. Јас пак ќе ве вратам на темата на легитимитет. Значи, точно е, се согласувам со се што кажавте. Дека ова извештај уште повеќе ни кажа дека државата на вистина треба да резетираме, ќе користам вашиот термин цело време. Значи, треба да се резетира. Прашањето е како? Прашањето е, ево, ќе земам конкретен пример, меѓуетничките односи, како ќе ги решаваме? Кој модел ќе го користиме? Вие имате еден модел. Друг некој застапува втор модел. Јас застапувам трет модел. Значи, работа на дебата во општеството е за да одбереме заеднички, за сегнатите страни да бидат прашани, да бидат консултирани и да избереме сите заеднички модел според кој што ќе имаме согласност дека токму тоа сакаме, токму таква држава сакаме да градиме. А за тоа да го направите, мора да имате легитимни избори прво. Сакавте да го направите, тоа може една илустрација, извинете што ви се уфелам. Не, кажете се. Помеѓу тоа, која бомба да ја објавам? Фрижидерите што си ги има дома Јанкуловска или Монструм, во име на одговорноста кон граѓаните, јас ќе го изберав Монструм. Ама сега, не сте вие, сепак одлуката е прави или некој друг. Точно, не сум разбират. Јас. Јас ви кажам значи, јас како некој размислува и за семејствата размислува и ги зема другите причини, ги зема и другите работи предвид. Тоа не го менува фактот дека за да можете вие да го ресетирате обштеството, дека треба да имате легитимитет, тоа сакам да ви кажам. Дека лесно седиш и можеш да кажеш дека државата треба ова да се направи, тоа да се направи. Меѓутоа, како е прашање? Скопје 2014, видете? Значи, по таа ваша логика, може би има легитимитет Груевски? Бил избран со мнозинство гласови, колку луѓе гласале за него, он сметал дека тој е одличен проект, си го направил проектот. Не веруваме, тоа не е дел од демократија, тоа е мајоризација. Затоа треба да бидат прашани граѓаните за кои модели ги сакат. Интернетничкото односите во државата, интернетничките односи, кај нас е цементот, кохезијата. И сега, кој модел ќе го користиме, навистина, мислам, заслужува да биде издебатирано во Одлично. Државата, па не, и то не е месец дена. Одлично. Та дебата која што треба да трае минимум година дена, за да знаеме што ќе се случува. Ви давам конкретен патоказ. Значи, ние го застапуваме концептот на политичка нација. Кажете го вие концептот. Во следни прилики. Еден, друг. Така е, ама господи. Кажете нешто. Ама дајте прво да одиме на избори, да добиеме легитимитета, потоа ќе кажуваме. Тоа се прашањата. Потоа ќе се отворат, па затоа има тука и... Тука е малата разлика. Тоа се прашањата со кои пред граѓаните мораме да излеземе на избори. Абсолютно се согласувам. А не после да им се соопштува што била целта. Абсолютно. А тука е прашањето на легитимитетот. Тука се согласуваме. Одлично. Значи, владењето не доаѓа. Да очекуваме концепти. Фактот дека сте добиле од доверба од граѓаните да владеете, не ви дава за право што сакате да наметнувате. Абсолютно. Граѓаните, прво да го смениме вордингот. Од граѓаните се добива можност, легитимитет да управуваат. Ако сакаме да ги менуваме суштински работите, да тргнеме од самиот вординг, па да завршиме со добра пракса. Владење е зборот.
Влада е правото, а управува владата. А не е менеджмент. Последното Governance. Governance. Може ли да специфицирате, да посочите што, освен изборите и оно што е необходно да се заврши за да имаме кредибилни, фер и демократски избори признати од сите партии, ќе треба да се испорача друго во ова малко меѓувреме што преостанува, за да може, како што рече комесарот Хан, напролет препораката да биде повторена силно, односно целосно според неговите збори. Значи, јас можам да ви кажам што ние работиме, не можам да ви кажам што треба општо на ниво на држава, затоа што, нели, јас ви кажав, легитимитет мора да имате за да спроведувате некаква политика. Добро, и но како опозицијска 24... партија можете да ги наметнувате темите и прашањата? Ги наметнуваме, точно. Еме, и затоа и ве прашувам кои се тие. 6 недели ние веќе дискутираме на различни теми, имаме платформа изготвена, таа платформа треба да излезе програмата која што ќе излезе, па ми планираме да имаме програмски конгрес. Значи, на нашите дебати се појавија огромен број на невладени организации. И добивме извонреден број на идеи. Нема да можеме да ги прифатиме, сепак ќе треба да се направи некоја, нели, селекција за тоа што нас не е својствено и што ни се допаја. Меѓутоа, факт е дека од оваа криза научивме малку и како да комуницираме со граѓаните. Да бидам искрена. Значи, научивме како да ги слушаме и се надевам дека ќе направиме програма која ќе им понуди нешто. После изборите од 24 април, една работа можам уште од сега да ви ветам. Дека решенијата, ако ние дојдеме на власт, дека решенијата нема да бидат наметнати. Првата работа што научивме од владењето на Груевски е дека граѓаните не се идиоти, не треба да владеете со тоа што вие ги знаете сите најдобри решенија на светот и дека треба да бидат прашани за се. Значи, реално мора да постои процедура и да процес во кој што дебатата ќе се врати на јавната сцена и граѓаните ќе бидат прашани за кои се најдобри решенија. Само 15 секунди, бидејќи веќе мора да завршуваме. Ева, да би тргнало од обратен пристап. Ниту средна класа се враќа со одлука, ниту абсолютно. Ниту тоа се постигнува со прогресивен данок. Да им ги зголемите платите на оние кои живеат од плата и да им ги земете даноците, добро е што се согласуваме. Поентата е во следното. Джабе ние овдека зборуваме какви не биле трибините и слично. Додека некој го бара легитимитетот од Груевски, таа политика не можам да верувам дека ќе даде резултат. Ние не го бараме неговото одобрување на нашата легитимност. Легитимноста, како беше извештајот, сега влег, сега влегуваме во дебат околу партиските платформи, но не, за жал, рано е за избори. Мораме да нашата енергија во ова емисија се должи на отсутството на представниците на ВМРО. Тоа е секогаш така и тоа се надевам дека некојаш ќе се смени. Јас ви благодарам на вас што бевте тука и што еве разменивме некои мислења и идеи вечерва. А вам почитувани ви благодарам за вниманието. Останете и натаму со програмите на ТЕЛ.